И натаму расте бројот на пациенти заболени од грип. За тоа кои се препораките и советите од страна на лекарите, разговараме со доктор Јованка Костовска од Министерството за здравство. Најнапред добар ден и добродојдовте во дневникот на Канал 5. Доктор, ке има ли изголемување на бројот на пациенти заболени од грип во однос на претходната недела и каде е, да речеме, најкритично? Бројот на заболени пациенти постојано се зголемува. Пред минатата недела имавме 4200 нови пациенти. Предходнава недела, за која што ќе имаме утре податоци, некаде над 5000 веќе надмина, што значи вкупната бројка во февруари месец ќе биде некаде поголем, околу 18-19000 заболени и за разлика од минатата година малку поголем број на заболени од грип за овој месец од годината. Насекаде, од сите градови, од секаде се пријавуваат заболени од грип, од 33 здравствени домови, од 30 веќе имаме пријавено дека има заболени од грип, од цела држава. Така, во однос на лани, каква е ситуацијата? Дали драстично зголемен бројот или не? Драстично не, меѓутоа е поголем бројот за овој период од годината, за разлика од лани. Очекуваме пикот во март месец да биде уште поголем број на заболени. Минатата година завршивме со 33.000 заболени од грип до крај на сезоната. Оваа година ќе видиме како е, меѓутоа сега е пикот, сега е најголемиот број на заболени. Така, оно што лекарите стално го велат е дека најдобар начин за превенција е вакцинацијата. А каков интересот еве кај граѓаните, се вакцинираат ли? Колку се досега, да речеме, вакцинирани и колку има останато од вакцините? Најголем интерес беше на почетокот на вакцинација, октомври, ноември месец. Околу 80% се вакцинираат тогаш, останатите месеци многу помалку, меѓутоа се уште се вакцинираат. Минатата недела 50 лица се вакцинирани, бидејќи ако е сезона на грип, се уште може да се вакцинираат, за 10 дена до 14 дена ќе добијат имунитет, а грипот се уште ќе траи март месец и април месец, се до мај месец. Така да препорачливе кој не е вакциниран, посебно постарите лица да се вакцинираат. Вакцини има се уште, околу 3000 дози има вакцини по поголемите градови низ државата секаде. Значи, од 32.000 набавени дози, околу 19.000 се веќе потрошени, а 3.000 има се уште вакцини. Така, за жал, оваа сезона имавме два смртни случаи. Кои се ве препораките и советите како да не дојдат до посериозни компликации кои на крај нели можат да завршат дури фатално? Бидејќи доминира оваа година во европски рамки, а и кај нас од првите сознанија е типот на H1N1. Тоа е оној тип на вирус на грип кој што знае да даде компликации, посебно кај постарите луѓе. И затоа препораките се, оние што се во ризична група, а тоа се малите деца до 3 години. Постарите лица над 65 годишна возраст, кои што се хронично болни, посебно оние со белодробни заболувања, астма, бронхити, бронхопневмонија, оние со кардиоваскуларни заболувања, посебно лицата со диабет и лицата кои што се крупни, енормно дебели, бремените жени, тука да ги спомнеме како ризична група, сите овие лица, доколку пројават симптоми на грип, иако е со лесна клиничка слика, веднаш да се јават на лекар, бидејќи може би ќе треба за нив и терапија, може би ќе треба тамифло, бидејќи многу потешко оди грипот и дава компликации кај нив. А останатите здрави лица, кои што немаат хронични заболувања, тие лица може да дозволат 2 до 3 дена да се лекуваат дома во домашни услови со витамини, со чај, меѓутоа по 3 дена треба температурата да почне да опаѓа и да се чувствуваат многу подобро. А ако и покрај тоа продолжи температурата, отежнато дишење, не се чувствуваат подобро и ако се здрави претходно лица, веднаш да се јават и тие на лекар. Така, една од ризичните групи се и дечињата, посебно оние нели што одат во градинка и во училишта, кои се препораките за нив? Може ли они да се вакцинираат и како да се спречи кај нив ширењето на заразата? Може и кај малите деца може да се дава вакцина, со пола доза се вакцинираат и малите деца, кажа се уште има вакцини, а препораката е кај овие деца, доколку се разболат од грипа, за сите, не само за децата, и за деца од градинка, и за деца од училиште, и за возрастни луѓе. Препорачливо една недела да бидат дома, да мируваат, да земат витамини, да земат потребна терапија, бидејќи само на тој начин може побрзо да оздрават и да си помогнат себе си, да не дојде до компликации, а од друг начин да заштитат околината од зараз. Значи, се препорачува сите заболени од грип минимум 7 дена да останат во домашни услови. Доктор, јас ви благодарам многу што бевте дел од овие вести на Канал 5.